А кога сме кај реалните шоуа, уште една убава новост. Ново реално шоу кое набрзо ќе почне да се емитува на македонските телевизии. Веќе ја бранува јавноста која покажа голем интерес за овој концепт. Вчерашни ексклузивно имаше шанса да дзирне на снимањето на првата епизода на новото реално шоу. 6 кандидати, а само еден победник. А кој тој едниот преживее. Ако не преживее, во втората сезона ќе се дуплира наградата, се додека не се најде некој преживеан. Ова е единственото правило во новото реално шоу Болнички Survivor. Собравме кандидати кои што ќе треба да го преживеат македонското здравство цели 3 месеци. Здраво, јас сум Ѓоко од Карпош. Сум зависник од адреналин. Јас сум Чили од Кавадарци, поздрав за гледачите. Здраво, јас сум Душица и тука сум за нови авантури. Јас сум Горан. Мене ме удрија. Јас сум тука оти сум болен. Сигурен сум дека ќе тепам 100%. Најголем предизвик ми е само оваа шостенка позади. Сакам да запознавам повеќе луѓе и да се дружиме. Ми немам плави картони, не сум вработен, имам шеќер, а не можем да си дозволам приватно да се лечам. Гласајте за мене. И затоа се пријавив во шоуто, пошто немам пари да идам по авантури, се пријавив овде. Воа ми е единствена шанса да преживеам. Идеме на победа! Виде руки. А? Виде, без раце. Една од дисциплините во кои што надпреварувачите ќе си ги измерат силите е преку ред на рентген, а победник е оној кој прв ќе ја избегне редицата. Јас сум овде службено, конкуренцијата е доста јака и се надевам дека ќе победи најболниот. Надпреварувачите ќе ги вкрстат копијата во познатата игра Погоди го лекот, каде што ќе тестираат најразлични лекови, за да погодат кој лек е, а кој не е фалсификат. Главната награда е ваучер за лекување во една приватна болница во вредност од 10.000 евра. Воедно, оваа прилика би сакал да ја искористам за да им се заблагодарам на менаџментот на болницата што го возможија ова шоу, наградата и состојбата во здравството. Со ова го означуваме почетокот на оваа реално шоу Болнички Survivor. Доколку пропуштите некоја епизода, можете да ја гледате во живо во вашата локална болница.